минути за активностите на младите и нивните здруженија. Здруженијето Младите можат на 22 јуни организира конференција на Словена «Дали образовниот систем гради целосни личности?». И тоа во рамки на проектот «Се за младите», на која ќе бидат представени повеќе програми со цел јакнење на образовниот систем во земјава, но и животните вештини кај младите. Што точно ќе се случува на оваа конференција, утринава дознаваме од Никица Манджуковски од Сдруженијето «Младите можат». Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма. Добро утро и благодарам на поканата и благодарам што редовно не поддржувате како Сдруженије. Споменав, конференцијата е дел од проектот «Се за младите» кој што вие го реализирате. Ајде за почеток на денешниот разговор, збор два околу самиот проект. Зашто станува збор, каков е проектот и кои се неговите цели? Проектот «Се за младите» е всушност проект кој што е поддржан од Европската комисија. Станува збор за ИПА стратешки проект кој што се базира на нашите стратешки цели. Всушност е тоа што ги имаме во стратешкиот план 2021-2025 е ставено и поделено нели година по година во рамки на проектот и сите тие активности кои што ние сакаме да ги оствариме, односно ги реализираме веќе од почетокот на оваа година се дел од нашите стратешки цели. И при тоа сме едни од редките организации во нашата држава кои што спроведуваат таков проект. Целта на самиот проект е всушност да го подобриме образовниот систем, односно преку воспоставување на некои нови образовни политики да можеме да влијаеме врз младите за тоа што не го добиваат во рамки на досегашните програми да можат нели да го добијат надвор од тоа, а сепак да биде во рамки на училиштето. Какви се активности реализиравте досега во рамки на самиот проект? Што беше она што е постигнато досега? Да, се реализира голем број на активности, со тоа што имавме активности поврзани со финансиската писменост на младите, значи од тој аспект ги опфативме да ги надоградиме нивните вештини, подоцна се опфатија работилници поврзани со критичкото размислување. И во моментов нели се спроведуваат, се креираат всушност програмите за кои што ќе говориме денеска. Истите тие програми ќе се спроведуваат во почетокот од месец септември. Во рамки на проектот се спроведува и младински локални банки. Тоа е всушност проект кој што ги поддржува младите да воспостават некои канали на комуникација со локалната власт, каде што преку проекти тие ќе можат да подобрат својата локална заедница. Сдруженијето Младите можат подготви неколку програми со повеќе различни активности со кои што ќе се постигне целта на самиот проект. Имено станува збор за три програми кои што ќе бидат представени на конференцијата на едната недела на 22 јуни. Би сакал малку подетално за самите програми, за какви програми станува збор и конкретно еве за кого е наменета онаа програма за подобра грижа за менталното здравје за учениците во образовниот систем, која е нејзината основна цел? Како што спомена и ти, имаме три програми. Имаме две програми за кариерно советување и една програма за ментално здравје. Програмата за ментално здравје е всушност програма за да се подобри знаењето за менталното здравје кај младите, но таа програма е наменета за професорите, класните раководители и психолозите во рамки на средните училишта. Зошто е тоа така, бидејќи веќе 5 години активно работиме на таа тема и ни сите настани, конференции, работилници, тркалезни маси што ги имаме правени на тема за ментално здравје, младите викаат да, ние имаме потреба од дополнителни вештини за ментално здравје, но ни недостасува подршка. Таа подршка ја бараат од родителите и таа подршка ја бараат од професорите. Таму каде што ние можеме директно да влијаеме, се училиштата, се професорите, се психолозите и токму затоа таа програма е креирана за нив, со тоа што сите програми кои што се креирани се правени за да можат директно да бидат применливи во образовниот процес. Тие програми се конкретно таа за ментално здравје е наменета е креирана поточно да биде применлива за време на класните раководители со тоа што класните часови се зборуваме класните раководители ќе можат да зборуваат на таа тема. Бидат активно вклучени. Да, со точно дефинирани насоки како нели треба да се одвиваат тие часови или да кажеме тие минути од часовите.
Кога станува збор за програмите за кариерно советување, ги имаме две. Едната е за кариерно советување на средношколците. Всушност, развојот на кариерата на учениците е еден од 12 елементи за кои што влијат врз високото образование во однос на кариера, во однос на кариерата. Тоа го дефинира Американската асоциација нели на кариера за развој на кариерата и таму потекнува нашата идеја и да кажеме потик да ги креираме тие програми. Веќе како здружение во последните две години активно работиме на кариерното советување, со тоа што имаме спроведено голем број на работилници. Е, всушност од таму фатевме дека треба малце да го прошириме целиот тој момент и да направиме програма која што директно ќе влезе во образованието, бидејќи кариерните центри се нешто што навистина е важно да го имаат средношколците. Е сега за програмата за која што за градење на капацитети на кариерни советници, таа е насочена за професорите во рамки на училиштето, каде што тие добиваат вештини како ученици да ги водат во нивниот избор на идеална професија. Тука не станува збор само за професија, туку за целата кариера, значи кои се нивните вештини, какви способности имат и како тие способности вешни што ги имат, најдобро да ги искористат. Ги споменавте сите овие три програми кои што ќе бидат презентирани на самиот настан, но освен тоа на конференцијата ќе бидат организирани тркалезни маси на кои што ќе се развие дебата од страна на сите учесници по овие програми со цел да се чуе ставот на оние кои што се засегнати од овие прашања, но и за со цел јакнење нели на образовниот систем во земјава согласно потребите на младите. Што точно ќе се случува во тој дел? Да, ние програмите ги креиравме во соработка со експерти во областта и на кариерата и во областта на менталното здравје. Исто така ни е многу важно да го слушнеме мислењето и како фидбек ќе добиеме за тие програми од пошироката јавност. Затоа всушност ја организираме таа конференција каде што на самиот почеток ќе ги представиме програмите, ќе ги представиме истражувањата кои што се спроведени и за ментално здравје, значи спроведовме национално истражување за ментално здраве во 77 плански региони во нашата држава и исто така спроведовме и истражување во однос на кариерното советување, кариерниот развој на средношколците. Токму на тие тркалезни маси ќе се анализираат тие истражувања, тоа е податоците кои што ги добивме од истражувањата, ќе бидат представени програмите и ќе добиеме фидбек од страна на присутните, се со цел да можеме до крајот на август да ги креираме, односно да ги финализираме програмите, за од септември да можеме да ги пилотираме во рамки на средното училиште. Уште една цел која што треба да се постигне на самата конференција за екнување на животните вештини кај младите, всушност тоа е целта на самиот проект. Што им да достасува на младите и на кои вештини со нив конкретно треба да се работи, барем од оно искуство кое што вие досега го имате како младинска организација? Да. Младите генерално имаат потреба од голем број на вештини, или секој млад човек на различен начин се доживува себе си, на различен начин сака да се развива понатаму во својот живот, но тоа генерално што ние го приметивме токму затоа овој проект го нарековме се за младите, се со цел да можеме да ги опатиме сите вештини кои што им се потребни. Што ние сметаме од досегашното искуство дека им е најпотребно, тоа е моментот на финансиска писменост, што проектот што го програмата што ја спроведуваме, потоа кариерниот развој, подобра грижа за менталното здравје, соработка со локалната власт, бидејќи младите нели живеат во таа локална заедница и сакаат да добијат вештини како да пристапат кон локалната власт, од друга страна како да ги детектираат проблемите кои што ги имаат во локалната заедница. Така генерално тие се тие некои вештини кои што ги стекнуваат младите, но секако како организација веќе 13 години постоиме и постојано сме отворени и ги надоградуваме нашите програми и токму тоа надоградување потекнува од потребите на младите. Токму и во таа насока ќе го завршиме нашиот разговор, како што споменавте, на крајот на минатиот месец одбележавте 13 години постоење на младите можат. За многумина 13-ката како број е баксус, но како вие гледате ве на 13 години активно работење и делување секако следејќи ги потребите на младите? Па да, генерално 13 како број за нас е доста, има доста
позитивно, да кажеме, искуство, бидејќи овие 13 години се докажуваме дека младите можат, при тоа низ годините како организација навистина се семенуваме и ги следиме трендовите на младите, посебно во периодот на пандемија целосно ги променивме, ги прилагодивме нашите програми во рамки нели на тие услови. Но младите се задоволни, едноставно супер ни оди таа комуникација со младите, се тие проекти кои што ги спроведуваме, навистина имаат некој добиваме не позитивен фидбек од младите. Никица, благодарам за одвоеното време и за гостувањето во Македонија наутро. Ние како медиум остануваме секогаш расположени и отворени за соработка токму со младинските организации, особено оние кои што работат токму кон подобрување на условите за живот на младите луѓе во земјава. Благодарам и на вас. Thank you.